Еве сме. CA The Great is заедно најновите синглови, впрочем низини го најавуваат и албумското издание. Кога сме кај албуми, знаеш на време това кај некако плочи, односно CD-а, правиш и го пришиш од блуза. Меги тоа имаше посебен третман, требаше со посебен посебно средство. Да, и кога ќе го ставите на грамофонска плоча и кога ќе почнете да пуцкете, и тогаш на вистина сте го направили вистинскиот избор. За плочите, за размена на плочи, веќе го имаме првиот гост и многу ни е драго што го имаме Аритон Занев. Ајде добро титро. Ајде добро најдов. Драго, како си Аритон? Одлично вие. Супер, јас малку болна, ама ќе оздравам за недела. Да, добро глумам, значи. Во недела во концепт, од колку споменавме од 12 до 4, едно убаво време во текот на денот, кога ќе може да се дојдат луѓето всушност и да си на еден начин да се забавуваат, а при тоа да има и размена и продажба на плочи, лонгплейки, како веќе ги нарекуваат, нели? Може да ни опишеш за што станува збор? Значи, вака, ланската година прв пат го направивме овој настан, беше на малце по-ниско ниво, да кажам, и не го толку промовиравме. Поентата беше да се обезбеди камбек, бидејќи има голем во светот на користење. Така, да, користење на плочи, снимање на албуми на плочи и така натаму. Има многу луѓе кои што почитуваат винили во Македонија и се големи колекционери, немаат каде да набават плочи. Донесовме гостин од Србија кој што донесе своја колекција на плочи плюс плочи за продажба, како и за размена. Се фрапиравме од бројка да ќе ја кажеш на колку плочи. Не, ова е за минатата година. Да, оваа година доаѓа гостин Lazy Face, вика дечкото од Софија, кој што има меѓу другото и Second Hand Shop во Софија и носи околу 500 изданија, односно 500 албуми, како сакате да кажете ги, кои што се на продажба, плус плочи за размена ќе донесе, диџеј Чваре од нашите познати диџеи ќе донесе исто плочи за размена за продажба. Со Гоце сав зборевме, меѓутоа Гоце е моментално на настав во Лондон, со среќа да, дека му е таа легенда. Да, веројатно ќе се појават и некои други, минатата година се појави Драган Бесо.Костич. Нормално си купи плоча човекот. Најдобрите имаше OK. Замислете, имаше плоча што ја нема во својата колекција и си купи плоча. Да, тој нема плоча која што нема во своја колекција. Се случува, се случува затоа што се различни изданија со различни издавачки куќи и на различни континенти издадени и се случува некој албум да го имате слушнато, меѓутоа да не сте имале можност да го купите. Да го купите, така е. Особено на овие простори. Но кај нас нема кај да се купат плочи, идеме по други да, евентуално да се начин, например, во Охрид, на тука кај пристанишето, знаат да се продаваат исто по нормални цени. Има и кај нас на площад. Да, кај нас се препродаваат вака од човек претежно, на човек, како знаеш. Популарно кажано југотонки, кои што носат одредено ниво на квалитет, одредена дебелина на винилот и тоа има разлика, луѓе, така да секој колекционер си знае што пре и како пре. Да, ќе најмем уште еднаш овој настан, сакам да те прашам, бидејќи си човек кој што во своето секојдневие знае да ги забавува македонските граѓани и генерално туристи кои што го посетуваат Скопје, во оние ноќни клубови кои што ги имаме. По-квалитетен звукот има нешто она ретро кое што не враќа и евоцира поинакви спомени, ќе се согласиш? Апсолутно. Значи, на две ниво е работата. Едното е кеф, кој со сака да си напре кеф, да си стаи плоча, па да си мирачки пушти полека, да си стаи некој напиток, ајде да не коментираме како. Еве видите нека е. Така и да ужива во звукот. Вториот момент е во однос на носењето на звукот. Значи CD-то не може да ги изводи сите фреквенции до тоа ниво како што може да ги изводи плочата. Која како причината мастер? Ризон? До миксетата или? Не. Тоа е самиот носител на звук. Кога се запишува и врежува звукот, не може да се влезе до толку, например, длабоки тонови и до најниските и највисоките фреквенции. Додуше, CD-то може до највисоките, меѓутоа плочата е како квалитет многу по-други, по-широк е спектарот на фреквенции. Тоа е едната работа. Втората работа е дека, например, моментално се пушта дигитално, све нели електронски, дигиталното и аналогното, разликата е повторно во фреквенциите и повторно има проблем да се стави фул спектар, да кажам, на звукот. За да добиете добар звук, моментално има скапи појачалца, кои што го конвертори се, не се појачалца, кои што го конвертира звукот од дигитален во аналоген за повторно да го доживеете вие звукот. Претежно ние во клубовите, кафичите и по дома или на телевизија, радио слушаме дигитален звук, не слушаме повеќе аналоген, иако аналогно се пренесува преку антени, меѓутоа процесот на плејување, односно пуштање на музиката, па до стигање до вас е дигитален. Човек кој што некако се разбира. Некако луѓето во последно време заборавија вистински да уживаат во музиката, научени се нели ке ја сигнат од интернет, секаде е достапно и слично. Филмот, да се кажа, да, казната, а всушност преслушување на една плоча или буквално нели албум од некој изведувач треба да биде право уживање, така било нели порано. Така било порано бидејќи немале други опции. Сега имаме други опции, друге светот и други се вредностите. Меѓутоа,
Многу битно е да се каже, уште една работа не спомнав само, плочата како винил може да трае многу години, додека целото после 10, 15, 20 години текнува малце кородира, да. И се губи квалитетот. Воопшто дали може ке се може и ке почне да скока во почеток, така додека се винил, друга винилот трае вечно, доколку добро го одржувате, добро го заштитите, значи да стои во исправена положба, да не биде навалено или да не биде легнато, за да не се извитопери винилот. Нормално да не биде премногу ладно, премногу топло, нема проблем. Значи совршено му е на овој винил тука. На овој винил да, новиот почеток кој што момците се меѓу другото и на својата европска турнија. Требаше ви донесам грамофонче да го пушите. Да, сериозно, дури сакам во старата Скопска чаршија пред некој период најдов на човек кој што продава на старо грамофонски плочи, меѓутоа и токму грамофони. И сакам да си набавам, меѓутоа ќе ми дадеш ти насоки и правила. Е сега зад камерите споменавме дека обавезно мора да го потенцираме. Во подеме купувањето веќе повторно се враќа. Во 21 век повторно имаме подем на плочи. Видете, никогаш не престанало да се произведуваат плочи. Значи, повеќето светски големи имиња секогаш издавале плочки. И статистиките колку продаваат се прочем по плочи? Да, статистиката е по тоа. И така почнала така првата почнала, статистика. Да. Значи, Билбард чарт е буквално по тоа. Се води ден денеска, меѓутоа сега ги зема во обзир и дигиталните продажби, дека тие се најголеми. Она што се случува како пресврт од минатата година е дека за прв пат после последниве, неја да речам, 11 до 12 години, може да се повеќе, да не сгрешам, плочата повторно го победи CD-то. Браво! Значи, повторно по продажба е најпопуларно и се повеќе и повеќе големите бендови и музичари прават винили, бидејќи се долготраен носач на звукот. Од тука натаму останува само да се победи дигиталниот звук, што е многу тешко, бидејќи дигиталниот звук се прошири на цел свет сега со продажбата. Прогресија, да. Точно, и тоа нема да може да се победи. Меѓутоа, се враќа колекционерството, се враќа уживањето. Баш убаво. Значи, едноставно се сака да се има дома нешто што е вредно и што ќе трае и што ќе може да го пренесете на следната генерација. Така да, Аритон, тоа е тоа. Ти колку имаш дома плочи? Недоволно. Со оглед на тазнејките, околу 1000, меѓутоа скромна е мојата колекција. Не... За разлика од овој од Бугарија. Не можам да се... Меѓутоа и се уште држат на сцена, ако го купите оригинал. Јас секогаш кога патувам по европските метрополи, многу често знам да влезам во тие музички продавници. CD-то е, дури да имаме, да речеме, 4 во едно пакување, многу поевтино од колку да купите, да речеме, лонгплейка. Мојот пријател, например, направи колекција од Queen, кој што го чинеше, да речеме, повторно мало богатство, меѓутоа задоволството е уште поголемо. Точно, точно. Има траен носач на звукот. Апсолутно. Така, уживањето е друго. Да, кај нас, дали се планира можеби да се направи, ете, дали имаш можеби некои сознанија, кај нас да затвори конкретно некој катче, сокатче, каде што ќе може да се... Не, ние го говорев моја доста во радио, ако се сетиваш со сите гости. Така, затоа и тоа викам да не случајно идејата дошла на... Морам да спомнам дека... Тешко е, се сака, има луѓе кои што имаат плочи, има еве Тоше Филипов да го спомнам, кој што за жал нема да учествува во недела затоа што има некои приватни проблеми, меѓутоа не поддржува во настанот, може и ќе прати некои плочи од кај него да договорат. Значи, постои продавница која што работи како second hand shop. И таму може да се набават плочи и одлична е колекцијата, има што да се види. И има редовни посетители кои што да ти си купуваат таму плочи или разменуваат плочи или оставаат плочи за продажба, што е исто окей. Да. Поентата на овој настан е да ги донесеме сите луѓе во едно еден кафич, не го кажавме местото, концерт 37. Конт, да. До 12 до 4, сите ќе можат што имаат дома барем 5 плочи да дојдат и да ги преслушаат плочите, бидејќи ќе поставиме 3 грамофони кои што луѓето ќе може да преслушуваат плочи. Како џубок да си ставаш таму плочи? Буквално си ја ставаш, да. Ако може да некои луѓе немаат грамофони, знаете, ги сфрлиле од употреба, а имаат плочи, не значи да прават со плочите, може да дојдат тука да ги продадат, да ги разменат. Може да и слушнат плочите и така да едноставно ги доближиме луѓето до оваа култура и овој начин на живот. Е, ја така ќе го насловам. Супер. Да, верувам дека ќе биде одлична забава сите оние кои што ги заинтригиравме денеска со овој утрински муабет Аритон. Во недела од 12 до 4 се надам дека ќе бидат во концепт 37. Јас сакам уште нешто на ако не спорувам. Во сабота вечер во истиот кафич Lazy Face, кој што е гостинот од Бугарија, ќе има и свој сет на плочи, така да како диџејски настан, тоа ќе биде од едно добро загревање од 9 и пол да кажам. Сосема различна јамајканска музика генерално ќе презентира, значи реге, калипсо и така натаму. Со тоа што во недела повеќе нема да биде избран стилот, него ќе има јај чваре ќе направиме некој
дружинка, да кажем, ад хок избор на музика според слушателите тоа што сакаат да слушнат. Супер. Да. Верувам дека ќе биде уживање, значи овој викенд да бидеме во концерт, така треба. Апсолутно повелете. Те чекам повторно за да разговараме за музика со тебе, мислам дека нема да има крај, така што следен пат и за музика ќе разговараме. Благодарам многу. Супер. Да, време е за оно што можеби пропуштивте во текот на ноќта или пак утрово да го дознаете во првиот информативен блок на вести од нашите колеги од информативна редакција. Бидете на телна.